Во основното општинско училиште Владо Тасевски во Козле, општина Карпош, евидентиран е еден изолиран случај на шуга. Инфективното заболување е присутно кај едно лице, ученик од второ одделение, а заради превентивни причини, сите ученици од утринава се ослободени од настава. Изолираниот случај на шуга по втор пат се појавува кај истиот ученик, поради недоволна семејна грижа за личната хигиена. Одделението за детска, социјална и здравствена заштита при општина Карпош и Центарот за јавно здравје веќе се во комуникација со матичниот лекар, специјалист дерматолог, кој констатирал шуга кај ученикот. Од општината уверуваат дека нема простор за паника, бидејќи кај ниту еден друг ученик не се појавени симптоми на ова заболување. Како што информираат од општината, во изминатиот период направена е редовна дезинфекција на училиштето. Во текот на денешниот ден ќе се направи уште една вонредна дезинфекција. Редовната и непречена настава во училиштето ќе продолжи во понеделник на 19 ноември.